Добро вечер. Многу длабоко во човековото битие постои свест дека длабоко во нашата власт сакаме да бидеме сакани, но што е поважно, да сакаме или да бидеме сакани? Поштовани гледачи, започнува емисијата Позитивни вибрации и токму она што го спомнав пред малку. Актуелната тема вечерва е токму поврзана со сакањето. Да сакаме или да бидеме сакани? Ве поканувам, останете на фреквенцијата на Амазон Телевизија, следите нашата интересна емисија Позитивни вибрации со почитуваниот доктор Зоран Крстевски, доктор по филозофски науки, се разбира, најпознатиот астролог. Добро вечер. Добро вечер. Зукијете и вечерва, ке подготвиме интересна тема, тема која што сигурно ке ги задржи нашите почитувани гледачи пред малите екрани. Докаде сте вие при да запуштаме со емисијата со пишувањето на книгата, најновата? Па, еве, баш и оваа тема ја обработувам во книгата. И затоа велам дај нешто и да поразговараме за љубовта, бидејќи книгата е за љубовта, за се тоа наш кое што сите нас на некој начин не опфаќа во животот. Затоа што нема човек кој што не размислува, не се чувствува и ориентира кон љубовта. Во тој правец и ќе биде оваа емисија да видиме овие вечни прашања. Дали да бидеме сакани или да сакаме. Бидејќи испадна дека тешко двете, или пак го има, ама со тек на време и четно. Така што ќе разработиме сега некои прашања да видиме што како. Инаку што со детство до книгата планирам дали средината на мај или евентуално јуни да излезе од печат. Во меѓувреме знаеме сајмот на книгата почнува 4 април, сите овие мои книги таму ќе се продаваат на штандот на култура со што се вели попуст. Дури од преку 20% некои од книгите. Така што нашите почитувани гледачи кои што ги немаат набавено, овој пат имаат одлична шанса да дојдат до тие книги по привилегирани цени. Така што ќе работиме, ќе пишуваме, ќе правиме мисии, ќе действуваме, да видиме свеста до кога, како можеме да ја промениме. Кај нашите почитувани гледачи и сите оние кои што го предпочитаат тоа што ние им го раскажуваме. Бидејќи човекот мора да едуцира или човекот мора да биде информиран. Со ова се, а ние што ќе го разговараме, ќе дадеме некои информации за љубовта. Да видиме, и ние самите што ќе зборуваме, немаме концепт, ама имаме инспирација. И затоа да видиме и ние што ќе се инспирираме, какви прашања ќе отвориме и колку ќе бидеме интересни за нашите гледачи. Па во контекст на темата, јас ќе ве запрашам уште еднаш, што во денешно време е поважно, да сакаме или да бидеме сакани? И дали е возможно овие две нешта да бидат избалансирани? Па дефинитивно е клучно да и сакаме и бидеме сакани. Не е лесно да бидат избалансирани, да ги има двете нешта во нашиот живот, бидејќи не можеме да гарантираме понекоја за себе, а многу често за другите. И сега во тој контекст, нели, ако веќе се развиваме, се ориентираме кон љубовта, битно е да знаеме што е тоа клучно кое треба да го постигнеме. Идеалот е познат. Тоа подразбира и да сакаме и да бидеме сакани. Тоа е она врвна љубов, која што навистина го подига човекот, му донесува некое величествено чувство на исполнетост. Замислете во денешното време, каде што владеат многу неизвестности, на професионално поле, на екзистенцијално поле, неизвестности на полето на здравјето, односи со другите луѓе, да имате партнерство или да имате љубов во која што давате и ви е возвратено. Замислете колку ви е тоа беше пубаво и посигурно во животот. Видите, во суштината на човекот не е да биде сам. Многу врски или многу личности се наоѓаат во врски, но воедно се осамени. Не мислам на таков вид да бидеме со некого. Туку вистински да бидеме со некого, да припаѓаме, да создадеме еден вид на симбиоза, нешто што ќе не крепи. Знаеш дека имаш партнер, партнерка, знаеш дека што и да биде, има на кого се потпреш, знаеш дека љубовта владее, знаеш дека вреди да ја дадеш љубовта, не треба да стравуваш дали ќе ти биде возвратена, не треба да стравуваш дали некој ќе те повреди и така натака. Значи, ставено на хартија, тоа е така. Затоа јас и во таа книга што ја пишувам, избегнувам теоретики. Значи, она љуби, сакај, вознеси се, љубовта е цвет, предади се на чувството, ќе доживееш едно големо исполнување, вреди за љубовта се живе. Чекај малку реално да ги видиме работите. Колку како има љубовта, колку во животот
е клучно, значи, и да ја почувствуваме љубовта. Значи, не теоретски да образложуваме, како што има во некоја книги од американски автори, они премногу теоретизираат, воздигнуваат љубов без да се навлезе во практичното прашање. Колку е таа присутна, што таа создава во животот на луѓето, колку недостига, што создава тежина и немир во љубовните односи. Значи, мора да се видат причинителите. И зашто љубовта нема, или зашто љубовта не е возвратена. Или од другата страна, мора да видиме и со кои партнерси имаме работа. Затоа што себе анализата или себе спознанието е првиот фактор. Се себе спознавам, знам што сакам, знам кон што се ориентирам. Но воедно го спознавам и другиот. Утврдувам тој со каков капацитет. Утврдувам делумно колку што можам, како и од што е детерминиран. Предопределен се вели тоа. Затоа што може генетиката го предопределила. Може наталната карта му е таква. Може да се случи да имал некои разочарување у детството, или било оштетено од детството, или во младоста. Може живело таква специфична семејна атмосфера и тој се детерминирал. И тој станал таков како што е. И сега тој може одговара некому, ама дали не одговара и нас? Треба ние да преиспитаме што нам не одговара. Каков човек сакаме да имаме покрај себе си. И затоа гледате, љубовта ја бара и рационалната определба. Фактички, љубовта бара рационален пристап, емоционално доживување, нагонски флуид и духовно воздигнување. Значи, ако немаме духовно воздигнување во еден однос, имаме веќе проблем. Но треба да преиспитаме дали имаме емоционално совпадјање, зашто некој е постуден, поконцентриран, порезервиран, по не ги искажува емоциите, не е толку нежен, не е внимателен. Некој па друг не е доволно рационален, или се истрчува, или троши многу време, енергија, или троши пари, или не се посветува на семејството, или не може да не следи интелектуално, или не можеме со него да најдеме ментална блискост. Некој па друг може би и е доволно паметен и доволно емоционален, ама не ни одговара на еротска основа. Не можеме да го почувствуваме, немаме флуид. Не ни трга енергијата. Значи имаме разговор, имаме емоција, немаме енергија, немаме страст, немаме флуид. Значи гледате колку љубовта е специфична, за ние дојдеме до категоријата на совршена љубов. Ете, тој пишувам во таа книга. Што со совршената љубов и дали таа воопшто возможна? Како да ја постигнеме? И сега нормално тоа се образложува, некоја наредна тема за тоа ќе поразговараме, но сакам да кажам, кога веќе не можеме да имаме целината, а ја бараме сите ние целината, целината на љубовта, врвната исполнетост, духовната компатибилност, чувството на сигурност, чувството дека е тоа вистинското, тогаш мора да имаме некои методи како да тргнеме кон љубовта, но прво љубовта кон самите себе. Без љубов кон себе ти не можеш да почувствуваш љубов надвор од себе. Но не како нарцисоидност, само јас и никој друг. Бити неретко луѓе има кои што премногу го ставаат, го експонираат своето јас. Јас, јас, јас да добијам, јас да ми направиш, јас да бидам тој кој што ќе каже и така натака. Значи, фаворизиране на јас кој што во љубовта во суштина не треба да е присутна. Љубовта сме ние, не е јас. Веднаш ако експонира само јас, дека треба ми се подредиш, треба ме прифатиш, треба да ми возможиш, треба да ми дадеш, треба да ме воздигнеш, каде е тогаш фидбекот, каде е взаемноста? Тоа е првото прашање. Прашање каде што не треба да превладува исклучиво јас. Значи да се сака себе си, но не до тој степен да го исклучиш другиот. Второто прашање е чувство за другиот. Значи да покажеш емпатија, да влезеш во него, да видиш тој што сака, затоа што ние реално понекога забораваме на другите. Таков е човекот, тако е човечкото суштество. И гледате и во поле на бизнис, поле на економија, поле на политика, поле на многу други нешта, се заборава на другите. Се заборава дека живеат на оваа планета Земја и некои кои што не се елитистички личности, кои што немаат материјален капитал и дека не треба да бидат оставени на маргините. Се заборава за екосистемот, дека суштост од него и ние живееме, од него постоиме, што ако ги сечеме сите дрва. Забораваме на животните, па ги малтретираме и ред други нешто им правиме. Но забораваме и општо на другиот човек, наметнувајќи ги своите его потреби, его принципи. Затоа љубовта бара емпатија, чувствување. Значи, ја сакам утре тој и тоа да го направам, мене и тој и тоа ме привлекува. Ама добро, тоа мене ме привлекува. Ај види дали тој што е покрај тебе, исто тоа би го очекувал, дали истото би го сакал. Стави се во негова кожа, од аспект, дали е задоволен, дали е игнориран, колку сака да бидеш ти покрај него или таа да биде покрај него. Дали доволно време му посветуваш, дали постапуваш нежно, дали имаш разговор и така натака. А не јас што сакам.
Мене што ми е потребно. Јас да придобијам. И затоа дојдовме до тој степен да се ја мора да разговараме и за вакви теми. Што е подобро? Дали она што го гледаме, а тоа е љубовта која добиваме, или она што го чувствуваме, тоа е љубовта која даваме? Бидејќи дојдовме до тотално и разединување на луѓето. Сега веќе жените не се оние жени кои што беа, а и мажите веќе стануваат поинакви мажи од оние што беа. И дојде до разлика во полови или што се вели борба на полови. Во тој концепт луѓето почнаа да се отуѓуваат. Нередко се отуѓуваат што се вели методолошки. Различен пристап кон нештата. Можеби двајцата тргаме кон одреден пат, ама од различни местоположби. Можеби едното не влече, можеби не влече семената хармонија, може не влече љубовта, ама различно тргаме. И немаме разбирање, немаме што се вели диалог, имаме недоразбирање. Кој од каде да тргне? Не е битно, битно да тргне кон љубовта. Во тој случај, често има недоразбирање заради ситници. Најмали, најобични работи ги изместуваат луѓето. Може би затоа што не разговараат, може би затоа што се преполниле со сметот на неубавите нешта, затоа што секој човек е камион полн со смет. Тој камион со смет се полнел. Се полнел од детството, се полнел во младоста, некој му раскажал, му направил некои пакости, некој му создал одреден вид на трауми. Може би самиот човек си натрупал со негативни вибрации. Од другата страна, премногу очекувања, разочарувања. Од третата страна, неуспеси во љубовта, во работата и ред други нешто. Од четвртата страна, некој само те боде дека си невреден, дека не си доволно добар, дека не можеш да бидеш тоа што сака тој да бидеш. И ти се трупаш како камион полн со смет. И кога си веќе натрупан, доволно една мала, што се вели едно мало книвче, некој да ти фрли и ти да се пламнеш, да се возбудиш. Веќе си се преполнил. Во тој случај луѓето станаа интолерантни, станаа подложни на стресните ситуации или на стресогените фактори. Тие стресогени фактори нив ги прават многу по-афективни, по-конфликтни, по-импулсивни, па некои и по-агресивни. Агресијата не мора да се изрази исклучиво со ударите, со не знам што, со тепачките. Агресијата се изразува со зборовите. И затоа некој пламнува и критикува. Затоа некој не може да се исконтролира. Затоа некој не може да разговара. Затоа некој кога разговара, збеснува и може се да ти изнакаже. Тоа подразбира дека луѓето живеат под стресна ситуација. Не смирени во духот, не наоѓајќи ја веројатно љубовта во себе, не разрешувајќи ги товарите од минатото, не ослободувајќи го тој камион со некој смет кој им е непотребен, тие паѓаат во ситуација да не можат да изразат една љубов или една блискост со другите. И навикнати на конфликт, конфликтот ги возбудува. А се е навик. Замислете, може да биде добро, привлечно, не навикнат на добро, привлечно, хармонично. Наоѓа причина да дојде до конфликт. Фаќа расправија за најситни банални работи. Се пали на некој збор, гледа дека нешто не било како што очекува, забележува нешто не е тамо каде што сака да биде и луѓето почнаа да се разјадуваат. Дали ова е во високи проценти? Па во високи проценти. Тоа е првото прашање, а второто прашање луѓето се разединуваат, не градат блискост. Вели, не го чувствам, да, партнерство имам, ама не го чувствам, не го сметам за близок. Не е мој, не е свој. Едноставно, отуѓување, а во партнерство. И тоа, по тоа доаѓаат некои други приоритети, други ориентации. Се друго е побитно, отколку партнерот саканата личност. И ќе се најде време за пријатели, за не знам кој, каде, како, за работа, за статус, за пари, за многу нешта, а не за они партнер за кои што треба првично да размислуваме. Бидејќи најсуштинската вредност е тој взаемен интерес. Двајца да растат, да се развиваат, да се надополнуваат. Рековме, човекот не е изолирано суштество. Човекот е интерактивно суштество. Тој мора да изгради однос со некој кој што го има покрај себе. Е сега, паралела, во некој минат систем, каде што бабите, дедовците и тамо сите, кои што живееле во едно поинакво обкружување, поинакво обшествено уредување, како се задржале и таа клетка, таа симбиоза на здрава семена основа. Значи, имало почет, имало респект, се знало кој е каков и што е. Имало интерес да се крепат нештата и семејството да оди напред. Не го имало кај сите, но во најголем број го имало. Сега доаѓаме еден поинаков систем, ја би рекол западен, така наречен демократски систем, во кој што, од другата страна, имаме многу малку примери на взаемна хармонизираност, вклопеност и на еден вид на посветеност еден кон друг. Туку неретко имаме лажни љубовни врски.
љубовна врска на хартија која во суштина најмалку е поврзана со љубовта. А зашто? Бидејќи не се дава и не се сака. Значи се сака да му се направи добро на другиот. Дали треба да се добие нешто за возврат? Па ако ти возврати, супер. Ако не ти возврати, ти повторно ќе сакаш. И затоа ние дојдовме да сега веќе не знаеме на што се потпреме и дојдовме до ситуација да заклучиме дека навистина е големо богатство, голема мудрост, голема среќа да најдеш соодветен партнер или партнерка. Токму заради развојот на личноста. Развојот на личноста во овој 21 век е поразличен од развојот на личноста со почетокот на 20-тиот век или средината на 20-тиот век. Сосема поразличен. По некви мерила на вредност. Сега мерилото на вредност так што е? Парите, убавиот излет, моќта, статусот, ниските страсти, телото. Сега се се прави тоа да се подкрепи. А каде е срцето? Затоа јас напишав книга Моќта на умот, моќта на срцето. Во таа книга е детално објаснато што правиме ние со нашето срце, дали го запоставивме. И затоа дојдовме во крај на црта нас, на суровост. Вие гледајте, политика па суровост, економски односи па суровост, луѓе према луѓе па суровост, браќа према браќа што се вели од аспект на народ кон народ па суровост. Неприфаќање на она што не ми се вклопува. И него го гледам како непријателство. Го гледам од аспект на суровост да му наштетам. Каде е љубовта во тој поглед? Дали ние живееме во саурата на љубовта? Затоа што љубовта може да биде и обшествена. Љубовта може да биде од семеен аспект третирана. Љубовта може да биде и поединечна. И љубовта може да биде личност. Каде е љубовта воопшто? Кај исчезна? И се ние мораме да почнеме од корените, затоа јас и таа книга ја пишувам, а очекувам да биде хит книга, многу читана, бидејќи ги опфаќа практичните прашања, да видиме каде се загуби љубовта. Почувајќи да бараме прво кон себе, креирајќи се, усреќувајќи се самите себе си, без сметовите кои сме ги натрупале и без додатоците на фрустрации и дисхармонии со кои не натрупуваат. Значи, она со која сме се трупале и она со која потенцијално не трупаат или дополнително ќе не натрупаат. Како ние да се заштитиме? За да не бидеме дистанцирани од љубовта и да речеме не вреди да љуби и како што е темата на емисијата, не вреди да се сака. Затоа сега ние ќе придеме од аналитичка основа. Што е подобро? Затоа што мора да се биде рационалист. Не може да се биде во идеализмот. Гледате, идеализмот е многу опасна работа. Тоа и го разговаравме пред емисијата. Да сакаш премногу, да се предадеш премногу. Да се отвори за љубовта. Да бидеш тотално одаден на партнерот и на крај да доживееш разочарување. И на крај да сватиш дека сето тоа отишло низ ветар, да сватиш дека ти создале фрустрација, да сватиш дека ти отишле годините, да сватиш дека си бил безвреднат и да сватиш дека сето тоа те повредило. Дали убаво тоа чувство? А нели во сите романи што пишува, драга колешка? Љуби, даде ја љубовта. Не стравува од љубовта. Ама тоа пишува во романите, во книгите. Дали во стварност сето тоа присутно? Го има и тоа. Значи имаме ситуации кога вредело да се даде љубовта. Кога и треба да се даде љубовта. Но сега ние тука нема да одеме критички да се даде љубовта, па не е битно дали ќе се земе љубовта. Сите опции се отворени. Но еве ќе почнеме со опцијата во погледот што е подобро. Да сакаме или да бидеме сакани. Е, што мислите ви? Повеќе, тоа е релативно според мене. Сепак ќе се отповикам на насловот на Херман Хесе Срикене, оној кој што умее да сака. Така е, браво, со одлично. Тоа го кажал Херман Хесе, кој што живеел во еден поинаков период и кој што бил одаден на будизмот и кај што во будизмот е прифатливо и страдањето. Значи, Хесе бил поборник, ја напишал и книгата Сидарта, но и воедно анализирал дека во името на љубовта може и дозволено и да страдаме. Но сега сме во 21-иот век. Човекот вака или онака страда. Вие гледате, страда за обезбеди материјални добра, страда за да биде ефикасен, успешен на работата, страда за да ги подигне децата, страда од аспект што дише загаден воздух, што има обшествена несигурност, страда од гледна точка да живе во еден вид на неизвестност, на недостаток на слобода за себе и за својата личност. Значи, ние живееме во страдање, да не се лажеме. Затоа Македонија е на самото дно на најнесрекните нации. На самото дно и на Балканот. Да не зборуваме за конкуренција со скандинавските држави. На Балканот ние сме на дното. Не затоа и се случува во што се случува. Така е.
Па ништо не е случајно. И сега гледате, ние го прифативме кодот на страдање, како да не можеме да избегнеме од него. И во овој случај ние сме најстродни со Хесе. Но од другата страна, колку имаме љубовта и дали имаме љубовта, и која сметам дека македонскиот народ ја има љубовта. Од секогаш има многу повеќе љубов отколку што имаат соседите. Од секогаш. Кон секого пристапил со љубов. Македонецот ја нема љубовта кон самиот себе. Тој има љубовта кон другиот. Бидејќи го става другиот во преден план. И белградјаните ќе ги почитуваат, ќе ги вредноат повеќе од скопјаните. Ќе отиде некаде на функции, ќе го постава таму некаде да биде функционер и тој ќе ја брани туѓата кауза, наместо да работи овде, да подигне својата кауза. Тоа го имате од 45-та па натак. Зашто? Затоа што нема само свест, нема идентитет. Мораш да почнеш од себе, од љубовта кон себе, мораш да почнеш од љубовта кон најблиските, мораш да почнеш од љубовта кон најблиските, кон љубовта пошироко во непосредната околина. Затоа македонецот гледал кон другиот. Никому не му наштетил. Секој му бил подал рак. Сега некој што му удира ножеви, па му наметнува не знам какви квази платформи и не знам што ти не друго, трето, пето, тоа видите друго прашање. Тој другиот што го наметнува треба да се запраша дали во него има љубов. Дали тој прифатил овде што е прифатен? Или само наоѓа забелешки, критики, каде што се него му е невозможено? Значи, дефинитивно не имаме многу љубов. Но не имаме само љубов. Затоа имаме таков пристап кон состената држава. Имаме недостаток на свест за екосистемот. Имаме недостаток на свест за напредокот, за експанзијата на свеста, за општиот напредок, за благосостојбата. Внатрешно, на ние тука што сме. Или има кај поединци само љубие, нарцизам и исклучиво за себе си. Ја овде зборувам љубов према она на која што припадеш. Значи, еве, сега ние сме припадници на народ. Љубов кон народ. Јас сум со љубов кон народот и правам вакви емисии. Прозрачувам, прозвучувам, асоцирам, советувам, информирам. Тоа е љубов кон народот. Вие, ако сте докторка, љубовта кон народот ќе искажете со тоа што ќе го помогнете пациентот. Со тоа што ќе бидете одговорни, со тоа што ќе се едуцирате. Политичарот како ја искажува љубовта кон народот? Со тоа што се грижи за народот. Има повисок личен доход, има експанзија, тука да останат младите, да се отварат работни места, има ширење на добродетелта, има простор за секој да почувствува благосостојба. Или само јас да почувствувам. Дали е тоа љубов кон народот? Значи, пак ќе ви речам, како народ се има јака љубов, како поединец има проблем да ја восприема љубовта. Љубовта кон поширокото, освен кон туѓото. Ние сме шампиони на љубов кон туѓото. И ќе дојдат разно-разни емисари, тоа го знам и пред 20-ти на 25-30 години. Секој од странство е многу повреден на тој што е тука. И за жал, и ове тоа го гледам, нашите млади дами, девојки, припаднички на понежен пол, од старт одат со предумисла, странецот е подобар од македонецот. Не навлегувам ја индивидуално кој од кого е подобар. Туку, по која основа дека може би германецот, италијанецот, американецот, англичанецот е подобар од македонецот? По која основа? Зашто? За да се избега од нешто. Или да се обезвреди, или да се најде некоја варијанта плюс, или да се дојде до некој пасош, или да се дојде до некоја подобра материјална основа. И испадна дека ние сами себе си се негираме. Сами себе не си се прифаќаме. Не достига љубов. Љубов, значи, кон самиот себе си и љубов преку себе си кон другиот. Значи, ебе, ова ви го третирам од една точка на општество. Но ебе, ајде да преидеме на темата. А инако оба да знаете, вие практично, јас го гледам по мојата работа, се повеќе и повеќе некако инклинираат кон тенденцијата да запознаат, да најдат, да се ориентираат кон оние кои што доаѓаат од странство. Значи, се повеќе. И дури има другарки, од кои што пет другарки, четири со странци се омачили. И не им го зема никој правото тоа да го направат. Они таков избор си прават. Таму ја гледат насочеността. Но што ќе биде со нашиот наталитет, со нашата здрава клетка? На крај што ќе биде со мажите? Затоа таа книга што ја пишувам е приречник за мажите. Ние дојдовме до степен мажите сеја да се губат, да не се еманципираат, да извисуваат. Жените се осамостоија, отидува напред, се едуцираат, стануваат се повеќе отворени за себе, за своето тело, за својата вредност. И на крај нема да сакаат онаму каде што чувствува дека нема вредност. И ќе идат онаму каде што има квази вредност. И автоматски, где мајки ги жените, ќе останат само мажите. И ако порано мажите од селата, кои што немало дами, и тути тие нивни дами таму, млади девојки, биле заинтересирани да се мажат во селото, така тие биле принудени да одат некаде таму преку емисари да наоѓаат некои жени, дами од странство.
да не ги давам примерите. Ќе дојдеме во ситуација мажите од градовите да немаат жени со кои што ќе се оженат. До тој степен иде, тоа се моите предвидувања во книгата. Речи жените ќе се едуцираат, чучат јазици, ќе бидат поамбициозни, се повеќе ќе се совршуваат, нема да им бидат интересни овие мажи. А голем број од мажи или одреден број на мажи нема ни да покажуваат афинитети кон жени. Колку црни сценарија, ама реални сценарија. Видите, на крај резултатот ние го гледаме. Колку се склучени бракови, колку има разводи, колку љубовните врски се одржуваат, на кои тема се одржуваат, кај сме со наталитетот, колку деца се раѓаат и што се случува. Значи резултати. Плюс, каде е нашата среќа, колку се чувствуваме овде среќни, зашто сме најнесреќни? Секој човечко суштество има потреба од среќа и тој си бара надеж каде да го има местото под сонцето. Ако почувствува дека овде не му е место под сонцето, тој ќе отиде некаде на страна. Ако отидат полека-полека, одеден број на млади во странство, што ќе остане? На што ние ќе се темелиме? Значи, ово е вечното прашање, ама за ова ќе разговараме со нашиот иден гостин, доктор Зоран Ханџиски, ептен едуциран и упатен во многу теми, во многу области и со него наредната емисија ќе поразговараме дури за овие аспекти. Значи, да видиме колку се крепиме себе си, низ призма на општество, семејство, личност и човек кон човекот. Тие се клучните прашања. Медиумите, за жал, не ги отварат овие прашања. Така што, еве, ајде да земеме, што мислите, кое да го отвориме прво? Што е побитно? Да се сакаме или да ги сакаме другите? Вие рековте, многу е битно да ги сакаме другите. Така? Па, е вака, моето следно прашање е до вас. Како да ја постигнат емоционалната рамнотежа оние личности кои имаат преголема емотивност и емпатичност? Да. Значи, дефинитивно воопшто не е лесно тоа, да се постигне таа рамнотежа, хармонизираност, усогласеност. Може би затоа што се премногу ранливи, премногу насочени кон другите, премногу чувствителни. Значи, го носа тоа во себе си и тоа нив ги разјадува. Ги разјадува чувството дека не им е возвратено. Ги разјадува затоа што не се изреализирани на полето на љубовта. Или ги разјадува самата повреда, самиот вид на недоразбирање на конфликт или на нешто што се случило во минатото. Затоа што емоционалниот човек страда. Крутиот човек, егоистичниот човек, концентрираниот и исклучиво кон себе, кој ги исклучува другите, тој не страда. Тој страда ако е повредено неговото его. Ако нема пари, ако се случи нешто со телото. Неговото срце јонака не е се возбудува. Има луѓе се исклучени од емоции, има садистички ориентирани, има психолошки садисти. И тие потешко страдаат, тие не страдаат било кој животно да го мачи, некој дете да нема што да јаде, ваму некој да биде загрозен на здравствено поле, ваму да се уништува екосистеми и не само тоа, да се уништува перспектива на млади, тој него зафаќа. Тој е со некоја болна структура на ум и кај него емоциите се исклучена категорија. И ако замислете, еве сега ќе ви го кажам, гледам она серија на Пабло Ескобар, најголемиот нарководач таму од тие меделински картели во Колумбија. Значи, човек, што да ви кажам, суровост до максимум. Дури давал наредби авиони да се дигаат во ваздух, подметал бомби, вршал атентати, киднапирал луѓе. Што ти не зулуми? Но замислете, кога ги губел своите најблиски соработници, плачал. Не можел да се смири. Не можел во ниједна смисла да се почувствува опуштен, ниту било како духовно посилен. Затоа што сега понекогаш во такви опасни ситуации и нормално да изгубиш некој близок. Тие се занимаваат со насилство. Тој што се фаќа за мач, од мач загине. Во таа гледна точка, тој бил исклучително суров, а таму во серијата убаво е прикажано како семејства страдаат, како се запознавале, како имало љубов, како едниот од нив ете настрадал и сето тоа што следело. Значи, таму нема трунка емоција кај што е зафатен другиот. Има емоција кај што е зафатен лично самиот себе. Затоа што го изгубил соработникот, го изгубил роднината, го изгубил блискиот. И таква една емоција, таква една возбуденост за човек да се чуди. Како е возможно таа паралела? Од едната страна, максимално студен, егоистичен, нечувствителен кога се работи за страдање на другите, ако и самиот ги предизвикува. И од другата страна, страшно емоционален, ранлив, возбуден од се тоа што се случува на најблискиот. Значи, во него има една квази болна емоција. Односно, емоција исклучиво насочена кон себе, нарцисоидна емоција. Бидејќи он загрозен, дел од неговото тело, дел од тоа што му дава сигурност,
Он повторно во името на тој негов егоизам, повторно во името на тоа што он го губи, он покажува еден вид на емоција, покажува еден вид на нешто што ќе му недостига, нешто што го изместува. А се што е друго надвор од него, не го интересира. Значи имаме луѓе окупирани да го размислува другиот. Не бите не другиот, ако тој друг не придонесува за него. Тие тамо што страдале не придонесувале за него, не му се тотално небитни, он ги уништува. Овој блискиот придонесува за него, му е битен, затоа што преку другиот и самиот напредува, и потоа он плаче. Плаче всушност за себе. Не плаче за другиот. И тоа ви е болеста на таквите личности, или по тој крут нарцизам или егоизам, каде што исклучиво се насочени кон себе, дури и до тој степен, да преку некој кој што им служил, кој што им бил послушник и кој што им бил близок, само тогаш тие може да покажат емоции, ако тој го изгубат. Но може би повторно не покажуваат толку многу емоции заради него, туку заради тоа што самите се загрозени преку гумитокот на најблискиот. И во овој случај, вие гледате, ние да дојдеме во една таква релација, не со до толку екстремно болни луѓе, ама да дојдеме со некој кој што се егоистични, кој немаат емпатија, кој што не покажува интерес за тебе, кој што се застава себе си. И тој е така структуриран да не може да навлезе што тебе во моментот ти е потребно. Дали ти е потребно внимание, дали ти е потребна нежност, дали ти е потребна страст. Туку се гледа себе си. И така е структуриран умот заради X фактори, каде што ја исклучува твојата потреба и ја наметна својата потреба. И потоа може да ти наметне рокови, времења, термини, пристапи кај што е рационалното во преден план, затоа што не сака ништо да изгуби од своето. Не сака да изгуби од времето. Нема да сака да разговара со тебе ако смета дека од тоа нема добивка. Секој разговор со тебе му е губење на време. Затоа што вели, ќе разговарам ако придобијам нешто. Или не сакам да го трошам времето, можам да го потрошам за нешто друго. А се работи за релација, на партнерство. Нема да води љубов ако не му се води или не и се води љубов. Нема да го направи тоа заради аспектот што на може на другиот има потреба од такво нешто, туку ќе го направи кога самата или самиот ќе го има тоа таа потреба. Ќе отиде во кафеана, ќе отиде во театар, ќе отиде на место на забава, тогаш кога и се иде или му се иде. Значи ништо не се прави од аспект да го анимирам, да го потикнам другиот, да ми биде убаво со другиот и него да му направам да му биде убаво, туку да ми биде убаво мене. Ако мене ми е убаво, тогаш ќе го ставам во служба на мене. Ако мене во тој момент не ми е убаво со него, ја ќе најдам нешто што ми е убаво. Тоа што ми е убаво, што може да биде? Може да отиде да шета у природа. Може да отиде со пријатели, пријателки. Може да седи по кафулиња. Може таму не знам со кого да се занимава. Може било што да прави. И не е лошо тоа да го прави. Но всушност, животот што подразбира? Еден сооднос. Нешто каде што ние отстапуваме нашите барања. Исклучиви барања. Значи, исклучиво барање мене само да ми биде убаво. Затоа ви го дадов Пабло Ескобар како пример. Пабло Ескобар барал него да му биде убаво. И он го изгубил тој со кој му бил убаво, но плачал. Сите други што страдаат, него задесува. Него не го интересира, нека страдаат. Тоа го имам во микро ниво, каде некои луѓе се себични, гледате така асоцираат. Што мене не ми е убаво, или што мене не ми е во интерес, и што ми ја во тоа не наоѓам вредност, па не го правам. Ама чеки се, нема ми обврски. Не може докторот да не притрча на помош на некој кој што страдал на улицата. Тоа е неговата Хипократова заклетва, тоа е негова и елементарна должност, себе да кажам. Мора да притрча, затоа учел. Од другата страна, не може функционерот да дистанцира вредноста или напредокот во државата. Затоа е тој избран. Тој е тој за да има напредок во државата, да има напредок во општеството. Не може филозофот да не се бори за слободата на говорот, да не се бори за подигање на свеста, да не се бори за мудроста, за знаењето, за едукација. Затоа учел филозофот. Тоа е неговата основна вредност. Значи, некои работи се подразбираат и тие мора да се прават. Затоа што ако ние се во пар, во врска, имаме работи кои мора да ги направиме каде што може би некогаш нешто што не ни се прави толку многу. Но ако го правиме тоа само затоа што нам ни се прави и што се ставаме себе во преден план, тогаш како го третираме другиот? Како предмет, како крпа. Крпата ми е потребна да да избришам. Кога не ми е потребна, ќе ја фрлам. Па потоа пак ќе дојде некоја прашина, пак ќе ја земам крпата. Па со неа ќе завршам некоја работа, пак ќе ја фрлам. Колку тоа го има во односите помеѓу луѓето? Колку наши почитувани гледачи, гледачки се чувствуваат некогаш како крпа, како отфрлени? Колку во љубовта што давале, што се трошеле, што се жртвувале, што се посветиле на крај, се почувствувале дека се употребени.
Колку во името на тоа што може би едниот вложувал во кариера, во статус, во напредок, во материјално, овој другиот се подредил и го поддржувал, возможувајќи му да напредува, а во меѓувреме се потиснал себе си и своите амбиции. Колку овој кој што напредал се искачил на крај заборил на овој кој што го поддржувал и кој што бил постојано покрај него. Дали ви ова реалност или американските филмови и романи и тамо не знам што, каде што ја величаат љубовта од аспектна теорија? Праксата. Праксата отвора многу примери. Тоа е првата страна. Црното сценарио. Белото сценарио, знаете ли кој би? Дека понекогаш вреди или најчесто да се даде и љубов. Да се биде кон другиот, да му се овозможи, да напредне, да се подржи. Да се направи се да функционира една врска, да цути, да има еден развој. Значи, тоа е суштината на белото сценарио, да не оди со предумисла. Предумисла е не му давам, бидејќи утре може да ме разочара. Па ако ти не му даваш, зашто си со него? Затоа овој пример ви го дадов. Тоа се дилемите на љубовта, вечните дилеми. Гледате, не знаеме што да правиме. Ако дадеме, а не изиграат, ако не дадеме, па зашто сме воопшто во врска? И во тој случај луѓето се разјадуваат и стравуваат и тие вие што го кажавте прашањето. Најмногу страдаат емоционално ранливите личности кои се токсицираат и не знаат што понатак. Бидејќи премногу честно и искрено пришле во љубовта и на крај се разочарале. Еве ќе ви дадам еден пример. И се замислете, добра фина едуцирана личност запознава момче и постар тој нешто од неизе. Но воедно не го познавала доволно, но во името на тоа што тој сака да работи во странство и што работел во странство, као демек печател, таа ја напуштила работата, им се родиле две деца, се воспоставила во семејството во домот и тамо ги извршувала уврските. Тој, замислете, си отишел во странство, си направил тамо двоен живот, не сака партнерката воопшто да му дојде, од другата страна прави зулуми кон неизе, не и помага ни материјално, не и помага ни духовно, ја дистанцира на некој начин од себе си, не гледа дека и таа има одредени потреби, ја оставил единствено со улогата да му ги воспитува, чува и подига децата. При тоа не мајки ниту живот со децата, бидејќи ретко доаѓа од странство за да ги види децата. И во тој случај, таа личност која што напуштила работно место, која што е супер едуцирана, со интелектуален капацитет, која побегнала од себе си, за да игра улогата на една честна, одговорна, посветена сопруга и пред се морална и ангажирана мајка, на крај што доживеала? Разочарување. Бидејќи ниту материјално, ниту екзистенцијално, ниту духовно, ниту емоционално, ниту сексуално, ниту било како не било задоволена. Ниту па другата страна и било сето тоа признаено како вредност. Значи ја гледате чистата љубов. Сега ви дадов пример на чиста љубов. Значи личност која се жртвува во име на семејство, во име на љубов, во име на партнер, во име на негова желба да прави пари во странство. Во име на тоа дека, ете, тоа е незината улога децата да ги подига, напушта свој интелектуален, свој професионален развој, се во името на семејството. Но на крај што добива од другата страна? И дали туѓата страна е доволно разумна или е сурова? Бидејќи ја остава толку време на тоа ниво, дури во странство не ја повикува, дури е против да отиде со деца тамо, од друга страна не ја овозможува да работи, од трета страна не ја праќа доволно финансиски средства, и четврта страна, таа личност и не знае каде да се сврти. Но на крај има каде да се сврти. Знаете кон што таа треба да се сврти? Кон самата себе. Таа трчајки по околу наоколу, таа се запоставила себе си. Значи, гледате, а се запоставиме себе си, а избегаме од себе си, а се напуштиме на што сме. Сериозно може да отидеме кон негативната патека. Зашто на таа патека може ќе имаме среќа некој што ќе не цени, ќе не подига и ќе го респектира тоа што го правиме. Но што ако го најдеме партнерот или партнерката кој тоа не го цени, кој што уште сака повеќе да не затопи у тој жив песок? Во тој случај ќе го немаме највредното, а тоа е самите себе си. И затоа мојата асоциација во книгиве што ги пишувам и во новата книга е жените да се еманципираат. Нека идат напред. Јас сум за жените да напредуваат. Но не да заборава дека се жени. Маживе малку да се доедуцираат. И да сватат веќе овие жени не се само за да бидат домаќинки. Ама и други од другата страна и жениве да сватат дека не може сеја па да си ги избегнуваат сите семејни домашни обврски и ништо да не ги интересира. Значи, мора да се најде еден баланс, нели вие беше прашањето за балансот?
Така е. Значи, без тој баланс, многу тешко ние ќе напредуваме. И затоа ви го дадов овој радикален пример на супер љубовна насочена. Супер. Но не е вредна нашата љубовна насоченост. Ако имаме покрај себе партнер, партнерка, кој што е слеп на духовно ниво, кој што тоа не го гледа. И затоа гледате се прашањето ние што ги поставивме. Колку се сериозни и специфични. Така е. Дали завршивте, Зуки, со прашањето? Не, ова уште не сум го доодговорил, ова што не е насловов на темата. Да, предлагам да направиме... Не, ќе го одговорам сега, па ќе го направим. Добро, варите. Зашто уште сум загрејан, после нема ми дојат мислите, може? Значи, вака сега, сега поставуваме темата. Нека беше ова подготовка за темата. Значи, да сакаме или да бидеме сакани? Вредноста да сакаме и анализираме. Значи, нема ништо повеличествено. Значи, сакаш некого, се насочуваш кон него, го мислиш, имаш потреба од него, од тебе излеваат убави романтични емоции, се трепти во твоето тело, пеперутки во стомакот, чувство на исполнетост дека сакаш некого. Но колку сакаат, недостижно. Сакаат некој кој што не е со нив. Некој сакаат некој кој што е покрај нив. И се влюбени и се внесени. Значи, сакањето е голема вредност. И човекот кој што сака на вистина е едно повисоко рамниште. Зашто еве вие дадов анализата, затоа беше подготовката. На луѓе кои не знаат да сакаат, луѓе кои имаат проблем, дали од детството, дали од младоста, дали од погрешното воспитание, дали од генот, дали од наталната карта или хороскопот, дали од некој друг фактор. Не знае да сака или сака ако има добивка. Затоа ви ја дадов паралелата со Пабло Ескобар. Пабло Ескобаровци сакаат, ама тие се сакаат само самите себе и оне што го приграбуваат. Тие не го сакаат другиот. Другиот им е алатка. Кој ќе искористат алатката, ќе ја фрлат. И тие другите што се алатки, треба малку да размислат со таа глава. Ама може и нивниот код е таков. Да бидат играни како алатки. Значи, тука има силни детерминанти во кои ние не ќеме сега да влегуваме. Него сакам да кажам. Величественост на сакање. Проблемот каде е? Го сакаш тој кој што е неспособен да те сака. Го сакаш тој кој што е полн со илузија и со придобивка или со тенденција да го искористи тоа кој што го придобива од тебе. Го сакаш тој кој што воедно, гледајќи колку му даваш, колку му возможуваш, останува со тебе и што се вели, одржува однос со тебе, а во тој однос не сака скоро ништо да даде, ниту да воспостави, бидејќи добива. Кога добиваме, тешко напуштаме. Добиваш. Се што нас сега ќе ни даде некоја добивка, малку ќе не задржи. Сега некој да дојде да ни даде комплимент, па ние ќе се задржиме малку со него. Ќе му направиме внимание. А да дојде некој да ни даде некоја критика, ние од двај гледаме вратава да фатиме да избегаме. Значи, човекот е да поприми внимание, да поприми збор. Значи, гледате. И лошиот, ако придобие сакање, тој ќе остане со тој што го сака. Бидејќи ќе зема од него, ќе црпи. Зашто, например, е тоа се случувало? Некои кои што имале силна љубов кон некого, еве и дури мажи кон жени, и купувал подароци. Ја носел на скапи патувања. Од друга страна, и купувал скапа гардероба, брендирана гардероба. И оваа може би гледа дека тоа не е адекватен, дека не е некој кој што може би ќе ја задоволи на другите полиња. Но станува со него, затоа што придобива. Затоа што го сака тоа што тој го дава. А тој го сака тоа што таа му го дава. Телото, внимание, односно присуството, не вниманието, присуството. Значи, ги гледате тие односи, каде што секојаш кога имаш нешто што го добиваш, те задржува кон некого. Редко е луѓето кои што ти ги сакаш, а тие бегаат од тебе. Значи, овде не одам во радикална форма, затоа што некојаш имаме патолошка љубов. Има некои кои што се влюбени, кои што се умислуваат работи кои не може да бидат. Туку зборувам за една нормална релација. И овде сакањето го подразбирам во партнерството, а не сакањето на некоја филмска звезда. Не е тако вид на сакање. Туку влегуваш во една љубовна врска, во едно партнерство. Се случило некако да се привлечете или нешто да се активира меѓу вас двајца. И во тој однос, едниот сака, другиот игнорира. Тој кој што сака, значи сака да сака и ужива во тоа што го сака. Прашањето е дали ќе може да издржи во тоа сакање, ако при тоа ништо не добие за возврат. Што ќе се случи ако еден ден ќе се разочара? Како сам себе ќе се види во огледало, што толку време инвестирал, вложил, трошил, без да добие за возврат? Тоа е првото прашање. Второто прашање.
тој кој што е сакан, останува со таа што го сака или тој што ја сака, туку заради аспектот на добивката. Значи, некој кога те сака, се ти дава. Се ти овозможува. Тоа е вредноста на љубовта. Но на крај опасни се последиците. И затоа, знаете ли што кажале во старото време? Ќерко, ќерко или тамо синко, не знам што, најди некој што ќе те сака. Тој бабите го кажувале. Гледај да си најдеш некој што ќе те сака. Сметате дека постои безусловна љубов? Па постои се, ама не постои многу. Постои. Има такви љубови. Има чисти љубови, длабоки љубови. Има. Ама ќе ви дадам последна анализа. Кога ние сме свесни за тие љубови? Значи, поентата да најдеш некој што ќе те сака. Значи, гледате? Ние ако сакаме, сакаме, може да страдаме, може да се разочараме, може да се извисиме, бидејќи не е битно само да сакаме, битно и да не сакаат. Но од другата страна, сите ние сакаме некој да не сака. Тоа е во човекот. Значи, убаво ти е кога некој те сака. И тоа те мотивира за да остане со него. И затоа е што е побитно? Да бидеме сакани. Знаете ли зашто е побитно? И од прагматичко, логичка основа. Затоа што ако сакаш, а не те сака, ти влегуваш во неизвестност. Тој може нема свесност како тебе па еден ден да те засака. Може би не знае да сака, може би не е заинтересиран да те сака, може би не е создаден за љубовта, може би повеќе за некои други аспекти, може би е така скроен да во случајот не му се потребни другите, за да ги сака. Туку е скроен за да придобие од другите. И ти го сакаш, ти се трудиш, ти се жртвуваш, ти се насочуваш, тој не те сака. Дали е тоа огромен ризик? Колку наши гледачи сакале, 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 па на крај виделе дека овој не оти нешто сакал, и они премногу сакале и премногу се загубиле. Затоа ви го дадов примерот со таа жена, која сакала, се жртвувала, која се посветила, на крај до кој степен стигнала. Тоа е радикален случај. Не велам дека сите така прават. Но сакам да ви асоцирам. Сакањето, без возвраќањето, е голем ризик. Не знаеш кога, како ќе се разочараш и со какви последици ќе се соочиш. И второ, не знаеш дали тој ќе те засака. Веројатно тој ако бил создан да те сака, требало порано да те засака. А не сега се одвива врската, бракот, неколку години ти уште не знае да сака и не сака. Се сака само себе си и сака нешто друго надвор од себе си. А тебе не те сака. А ти уште го сакаш. Ти продолжи да го сакаш, ама утре прифати си или си жртва, или прифати си таква ти е судбината. Тоа ако ќе го слушнам да кажат, лоши бракови, лоши врски, лоши избори, лоши состојби, ама таква ми била судбината. Демек, што вреди ја да подобрам, ништо тоа нема да се случи, едноставно, такви биле звездите, партер од партерката не ми одговараат, не го сакам, не е тоа вистинското, ама таква била судбината, таа ми го донела, јас сега ќе си го прифатам. Па е, оди во мазохизам. Иди остани жртва. И што го мачиш партнерот? Ослободи го, не го сакаш, а го прифаќаш, зашто таква била судбината. А кај е личната одговорност? Што си направил за да го привлечеш него или некој предходен, или некој предходен? Испаѓа, никој не бил добар, сите биле производ на судбината. Судбината сакала да доаѓаат лошите партнери. Или кој сака? Бог, ѓаволот, не знам што, енергијата, апсолутниот дух. Некој ги додел лошите партнери. Јас не сум виновен. Ја не ги бирав, него судбината ми ги донесе. Ја ги прифаќам како лоши, ја не се чувствам убаво со нив, ја не им давам љубов, ама морам да останам со нив, судбината така сакала. Еднаш, два пати, три пати, пет пати. И до каде таква личност, таквата личност ќе дојде, драга колешка? Значи, гледате во животот и во судбината треба иницијатива, што се вели треба провокација. Треба да речеш, ова не ли е добро? Па не е добро. Ајде да видиме што може да направам да преземам одговорноста да подобрам состојбата. Ајде да видам дали можам да го сакам, иако тоа е тешко. Или го сакаш или тешко ќе го засакаш, но сега ќе ви дам втората форма. Колку е поклучна. Значи кога ќе преиспиташ, кога ќе ја преземеш одговорноста за состојбата во која се наоѓаш, кога ќе ја преземеш одговорноста за изборите кои си ги направил, веќе имаш шанса утре да не грешиш и да го фатиш вистинскиот пат. Затоа јас како астролог, како писател на оваа книга за судбината. Значи, цела една книга јас напишав овде. За судбина и сите аспекти на судбината. Замислете, јас не сакам да кажам дека мене ми е виновна судбината. Јас сум грешал, јас сум направил некои избори какви што сум направил, може ја не сум препознал некои вредности како што требало да препознам. Ама ја нема да речам судбината ми е виновна, звездите ми се виновни, такви аспекти имав, тоа ме натера. Јас сум виновен. Такво ниво на свест, таква способност, таква перцепција,
такви навики, таква може би позадина, и сум ги правил грешките. Ја преземам одговорност. Ама како се развивам, како еволуирам, гледам утре да не ги правам грешките. Гледам малку попаметно да размислам, да не оставам на судбината. Ако ние речеме судбината е виновна, таа судбина може утре да ни донесе повторно нешто, некоја неубава ситуација. Затоа што нели е до судбината, не е до нас. Ако ги преземаме работите кон нас и тие нешта зависат од нас, тогаш ние можеме многу похрабро и подостоинствено да ја пристапиме на судбината и пред се да изградиме судбината. Затоа јас сум секој за преземање на одговорност. Не за бегство од одговорноста, бегство од она што си го создал. Прифати го бе тоа што си го создал, прифати ја грешката. Па се греши, кој човек не греши? Па не можеме ние биме морално духовни супермени? Па се случува, па млади сме, па се развиваме, па негде не сме сватили, па нешто не насочило, па нешто сме му дали предност на едното на другото. Може има нешто и од судбината. Ама не може да има само од судбината, и ти си тој. Не може да се рече, такви ми били изборите на партери, два брака, два развода, и сега виновна била судбината, а ја не сум. Па ева една од го сгреши. Ти била виновна судбината. А вториот? Зашто и тој се случува? А нели си супермен? Нели си најсовршена? Нели најидеално ти одат работиве? Нели си нај? Е па како ги грешиш работиве? Судбинава ли ти ги греши? Значи, сакам да ви инстанцирам, во животот мора да се преземе пред се одговорност. Второ, да се биде малку похрабар. Трето, да се биде малку по-рационален. Е, сеја рационалност. И објасни впрашањето, ние да сакаме. Јас сум да се сака. Даде бе ти љубов. Еве ви книга, ја ќе ви покажам. Оваа книга е цела напишана заради љубовта. Изгресонце на љубовта. Цела е запишана за љубовта. Инспирација од аспект на љубовта. Реална, не е она теоретска љубов. Така напишана, прекрасно изнесена, така посветена љубовта. Ако не била љубовта, ќе напишев ли јас книга? Ако не била љубовта, ќе спознаев ли јас љубовта? Ако не била љубовта, нели ќе разговарав јас сега за вас, со вас со сите прашања на љубовта? Па ќе бев сиромашен. Ќе знаев само едната страна на љубовта. Нема да ја знаев и онаа посветена, сродна, идеална љубов, вклопена љубов. Значи, секоја инвестиција во љубовта не е губиток. Губиток е илузијата, заблудата и претерувањето во нештата кои што се надвор од љубовта. Зашто љубовта е добро да има, љубовта е добро да се развие, љубовта е добро да те потикне, љубовта е одлично да те отвори. Но има и граница на љубовта. Љубовта бара и фидбек, бара и сакање, бара и возвраќање, бара и восприемање. Значи не може ние да речеме вечно ја сакам, сакам и ја ќе сакам. Па ти сакаема, една мајка Тереза па наоѓала некоја насмевка, некоја солза, некоја добивка, ете светот ти даде награда, ете ја прогласија за светица. Значи во се имаме фидбек. И Спасителот Исус Христос имаше фидбек со тоа што ја даваше љубовта. Го остави учењето, го испани, ја исполни мисијата. Ја асоцираше вредноста на духовноста, ја подигне вредноста на љубовта. Значи се има фидбек. Каква е таа мазохистичка љубов кај што ти само даваш, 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 даваш? И страда, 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 страдаш. Каква е таа љубов кај што ти страдаш? Љубовта може да страдаш одреден период, ама не можеш ти вечно да страдаш, да останеш на ниво на страдање. Мора да се подигнеш, да се насочиш кон себе. И таа лично што ви дадов примерот, таа навистина страдала. И навистина не и се возвратило. Но таа има способност и таа има моќ да го прекине сето тоа и да се сврти судбината. Да се насочи кон себе и утре да побара личност која ќе ја сака. И она ќе продолжи да го сака. Но еве со ова ќе завршам. Значи, гледајте ја сега тезата, некој да не сака. Значи, имаме партнер, партнерка. И сега тој ние гледаме не сака. А ние заради X фактори не сме способни да му возвратиме на соодветно ниво. Или сме се разочарали во минатото, или сме сватиле не се луѓето добри многу да ги сакаш, или сваќаме дека на крајот се ќе биде исто, па ќе исчезне љубовта. Или си имаме некои други привилегии и приоритети, па тераме во работа, во статус, во пари, во материјално, во деца, во не знам што, а некој партнер или партнерка. Значи, се ставаме во контекст, а не ја гледаме и не сакаме да вреднуваме и да подигнеме на пиедестал љубовта која добиваме. Се не оттргнува од личноста која не сака. Дали тоа што таа личност нас не сака, дава поголема шанса еден ден ние да се сакаме, отколку однос од љубовта со личноста која што ние сакаме, а не знаеме таа која ќе не засака. Па нормално, ние ако сме духовно освестени личности, еден ден ќе сватиме и ќе речеме, е види, оваа личност навистина многу направи за мене. Гледај каква љубов, каква емоција ми дава. Гледај колку е покрај мене. Гледај колку се насочува. Гледај колку се жртвува.
гледај колку ме става во пиедестал. Па челик да си ќе се смениш. Ова зборам за луѓе кои со капацитет на љубов. А луѓе кои се создадени да се тврди крути, ти можеш целиот свет, цело емоционално, духовно богатство да му го дадеш, што и тоа нема ти го забележи. Затоа, секогаш, кога некој ни дава љубов, е многу подобро за нас, бидејќи така ќе не освести, ќе не ориентира кон човекот кој што ни дава љубов. Овде зборувам за давање љубов во партнерство, а не некоја ни дава личност од улица или не знам каде, оддалеку, инсистира да бидеме со нејзи, а ние не сакаме. Што не се остварило партнерство е друга ситуација. И око понекогаш и тоа може да биде потек за остварување на партнерство. Но тука зборувам за веќе колку толку доаѓање до степен на партнерство, но во кое си влегол, кај што не си чувствувал толку голема влюбеност и сакање. Значи си влегол, сметајќи дека тоа е малку подобро се тоа на што си го имал, но не можеш толку многу да ја сакаш заради X фактори произлезени од минатото. Но добивката која е? Биди со личност која ќе те сака. Испадна стариве како да беа во право. Иако вие ќе речете, па вака се осиромашуваш, ти не ја сакаш, а си со нејзе, па ти не си воздигнат, како ти така живееш? Ама ја ќе ти речам, дај малку поработи на себе, проникни у себе, разреши ги твоите немири, тоа што реков емоционалниот смет, дај откачи се од се она што ти се случило и види во спрема љубовта која добиваш. Затоа што денеска е вистинска редкост или луксус да најдеш човек што ќе те сака. Денеска луѓето се исклучиво насочени кон себе. Си се сакаат себе. И си се ставаат себе у преден план, а турите тогаш тебе. Е, сеја, драга колешке, за накрај, знаете ли ова кога, кога се спознава? Ова се спознава како што тече животот. Со текот на искуствата. Многу луѓе сакале, па биле изгорени. Многу луѓе биле сакани, па не восприемале, не возвраќале. Како проаѓало времето и се свртела приказната и почнале тие да сакаат, и они сакајќи почувствувале дека иако сакале, не им било соодветно возвратено, на крај сватиле, ех, кога ме сакаа, колку беше подобро. Затоа што тогаш биле барем на сигурно. Ама биле слепи. Не биле свесни за некој кој што ги сакал. Е, сега за на крај, идеалот. Идеалот. Сакам и ме сакаат. Значи, сите ние се стремиме кон некој си идеал. Затоа овде анализираме логички како ние да допреме до близината на идеалот, а не до суштината на идеалот. Тоа тешко се остварува. До близината на идеалот е да има љубов, да има сакање. Зашто имаме една тотална крајност, за која зборевме на почетокот на емисијата, каде што нема никакво сакање, а има некој врска, некој брак, некој однос. Каково е тоа човечко суштество или какви се тие двајца кои што обстојуваат во таков однос? Значи, тоа би е радикална форма на катастрофален однос, кај што нема љубов, а има само техничко обстојување. И сега оваа многу повеќе присутна фаза, каде што едниот сака, другиот не сака, и сега изборот, што да биде приоритетно за нас, тука го ставам човекот, поединецот во преден план. Во случајот, јас си се ставам, вие, нашиот гледач да си се стави и да рече, дали е за мене подобро да сакам или да бидам сакан. И сега си размислу и ние овде му ги отворивме тезите. Но тоа што он ќе го стави како главно, тоа не подразбира да останат на тоа ниво. И он да сака овој, другиот, ако го сака, го сака. Може никош да не го сака. Или пак, овој да го сака, а јас не го воспримам дека сум сакан. Не, туку да идеме кон степенот, да утре постигнеме една взаемна комплементарност на возраќање, на фидбек, на сакање од страна на другиот и сакање од страна на мојата личност. Само тоа е нашиот пат и тоа е нашата суштина. И затоа овде таа тема ја отворивме. Сушност, што да ни биде приоритетот, ако веќе можеме да бираме. Но во суштината, ова ви беше од аспект на мокта на умот анализа. Ова ви зборуваше мокта на умот. Мокта на срцето не зборува вак. Таа сака и ние можеме ни илјаду варианти да ја кажеме, и илјаду под точки или под мудрости, таа нема да прифати. Мокта на срцето вели, остави ти мене што ми елаборираш, ја сакам, мене ме влече. Јас сум отворен. Па, ако треба, и да страдам, и да се измачувам. Не можам да го спречам, срцето да сака. Тоа би е моктаја на срцето. Но ние ве рековме, оваа емисија ќе зборуваме од аспект на мокта на умот. Така е. Јас предлагам да се одмориме ние малку во студиото, да погледнеме еден блок реклами и ќе продолжиме секако со вторија дел на емисијата. В
Извртете нов лист и стартувајте ја најсилната емоција. Засилете ги вашите очекувања, очекувајте активирање на сите сетила и забрзајте кон новата инспирација. Поставете го сигурносниот појас. Полетуваме. Новиот Kia Sportage, моќно привлечен. Kia Motors Македонија. Се од мебел за вашиот дом во специализираните салони Кристина Дамил. Од ефтино и удобно до модерно и луксузно. Повелете посетете не во нашите салони на булеварите Ѓурче Петров и Борис Трајковски во Скопје. Широк асортиман и врвен квалитет. Бесплатна достава и монтажа. Ние создаваме простори за вистинско уживање. Инженеринг Трейд Скопје. Изработка и монтажа на лимови и олуци од пластифициран, поцинкуван, алуминиумски и бакарен лим. Инженеринг Трейд Скопје. Покривање на секаков вид на објекти. Телефон 2-728-860 и 2-728-745. Кога избирате пријател за покрив на вашата глава, изберете го вистинскиот. Инженеринг Трейд Скопје. Поштовани гледачи, ние продолжуваме со вториот дел на емисијата Позитивни вибрации. Темата која што вечерва актуелна е дали да бидеме сакани или да сакаме се. Надевам дека со внимание ја следите нашата преубава тема вечерва. И нема да должам повеќе, веднаш моето следно прашање до вас, Зоки. Многу битен елемент во животот на секој човек е самодовербата. Но како да изградиме самодовербата кога сме подценувани и омаловажувани од најблиските? Па тоа навистина е премногу тешко и болно прашање, бидејќи кога најблиските ќе те подценат обезвреднат, што останува за другите? Затоа што ние нели асоцираме првичната поддршка се доби од најблиските. Секој човек излага од некада, излага од семејството, излага од односот со другиот човек, непосредно
во својата околина. Ако тој тука е обезвреднет, деградиран, што останува другите да му направат? И затоа, дефинитивно, ние не можеме да ги бираме ни родителите, не можеме да ги бираме ни роднините, може би можеме да ги бираме пријателите. Но најклучно е да се избориме со сето она кој што не деградира и не обезвреднува. Зато што ово е прашање поставено од една наша млада гледачка, кој што, ете така, има висок капацитет, интелектуална подлога, но чувство дека е неприфатена во семејството. Дека незините не сакаа да ги видат незините квалитети и вредности и дека ете така постојано и велат не можеш, не те бидува, нема да успееш, нема да постигнеш и така натака. А личност има висок капацитет, и интелектуално и духовно, осознаена, а веќе на 20 и нешто години има. И таа го постави прашањето како да се справи со сето тоа. Јас, знаете, верувам во младите и мислам дека во суштина со работа на себе си младите може да излезат на површина. Тоа Конфуци уште на времето го асоциирал, дека една од задачите на повозрастните и на помудрите луѓе е да ги упатуваат, да ги советуваат, да ги мотивираат кон вредност младите. И асоциирал начала. Едно од началата е образование. Значи, што повеќе читање, што е повеќе себе утврдување, што повеќе себе сваќање и што повеќе анализа и согледување на надворешните вибрации или на подобрување на односите со другите. Е сега, ако младата личност во случајов почне конкретно да вложува во себе се преку методи, првиот метод, да се детоксицираме, да го чистиме од умот, умот од се тоа што не е вишок. Што е вишок, например? Вишок не е она што го попримаме од другиот, а ние му даваме вредност. Ние го прилепуваме за себе си. Ние го актуализираме. Значи, некој од тамо сега нас ни рече, еј, вие двајца, сте тоа и тоа. И ние го актуализираме со тоа што му даваме вредност, го вселуваме во умот. И ние почуваме да го размислуваме. Ние почуваме да го живееме. Ние почуваме да се токсицираме. Тоа може да пролета како ветер покрај нас и никому ништо. Но може да биде ураган, кој што кај нас ќе создаде таква бура и ќе ни го промени животот. Зашто? Само затоа што ние се му дали преголема вредност. А кој е тој што нас тоа ни го кажа? Тоа е многу клучно прашање. Може тој нема капацитет, може би е злонамерен, може би нема интелектуална способност за процени, може би намерно тоа го прави, може би така растел во такво семејство, по таква подлога, па не знае поинаку. Значи, понекогаш ние мораме и да ги сватиме другите, или да ги согледаме другите, кои што сакаат да ни наштетат, или кои што несвесно ни наштетуваат. Значи, тој друг кој што несвесно ни наштетува, нека биде и некоја блиска личност. Може би нешто се случило во неговиот живот. Може би се разочарал. Може би изгубил некоја блиска личност. Може би не разрешил некои проблеми. Може би нема интелектуален капацитет. Може би не се едуцира. И на основа на неговата свесност нас не критикува. Ние прво треба да речеме, тоа е неговото ниво на свесност. Тој може нема зла намера, но толку разбира. Зашто јас го примам тоа кое што не е реално, не е вистинето? Ја ќе го изградам тоа што е мое, тоа што јас го носам во себе си. Тоа го направил и Буда, кој што држејќи проповеди во Бенарес и во некои други градови, и бидејќи бил мисионер, одел од куќа на куќа, од град на град, ширел учење, асоцирал на вредност, бил должен да чукне на некој порти да побара храна, нешто така да му дадат, ориси, било што. И во една ситуација чукнал на една порта, излегол тој домаќинот и почел да му се развикува на Буда, како е неработник, како е катастрофа, како ден губи, како кого Демек подучува, како ова, како она. И Буда му рекол, добро, оваа храна ја што ти ја побарав тебе едно парче леп, чифет е леп, па тој ми вели, тој е мој леп, оризот е мој. Е па сите зборови што ми ги искаже, исто така се твои, ја не ти ги примам. Значи, навредите, тешките зборови, негацијата, омаловажувањето, ја не ти го примам. Асоциацијата на ова што ви го зборев. Некој нас да ни каже нешто, па ние не му го примаме тоа. Него му останува. Тоа повеќе зборува за него, него за нас. Што сме ние должни? Било чија критика, било чија омаловажување, било чија зла енергија да ја примаме. Па првата наша задача е детоксицирање од она што сме го примиле или она што сме го создале. Зашто ние создаваме мисли. Неретко и ние сме носени од некои стравови, од некои очекувања, од некои размисли, од некои преобедувања, од нешто што и нас не детерминирало.
И ние треба да се детоксицираме од нас самите, од нашите мисли, од тоа што ни го создаваме самите за себе си, како страв, како не можам, а исто така мораме тоа да го направиме и кога го примеме од надвор. Бидејќи, знаете, има тоа машинерија на стравот, репресија преку стравот. Некој тоа намерно го прави. Значи, ти создава страв да ти се прифатиш, битно е само да не биде загрозен. Ти се прифатиш, да бидеш игран, да бидеш марионетка, да обстанеш во една ниска екзистенција, да прифатиш дека несреќен си, да прифатиш дека си најсиромашен народ во светот. И се да прифатиш, само за да живееш. Видите, тој кој што работи со пропагандата на стравот ти наметнува. Види, ако ти малку ја дигнеш раката, види што се може да се случи. Седи си ти така во една, што се вели, минорна ситуација, вегетирај, бидејќи може да биде пострашно да те снема. И така многумина, не избирувајќи се за својата суштина, својот идентитет, својата личност, прифаќајќи го стравот како код на размислување, или прифаќајќи ја репресијата како реална закана, тие ништо не променуваат у животот и стагнираат, остануваат на тоа ниво. Во случајов, тоа млада личност која што чувство омаловажување, неприфаќање од страна на другите, ако остане на нивото да го прифаќа и да го стави туѓото како код на собствено лично размислување, никогаш нема да се промени, ниту ќе еволира, ниту ќе се развива. Затоа што ќе го поприми, ќе се кодира на основа на туѓата вибрација, не на основа на својата вибрација. Кој е кодирањето на основа на соседната вибрација? Тоа не е лесно, затоа треба многу работа, но тоа може да се постигне. Прво, да внимаваме што примам од надвор. Гледате колку се мокни медиумите. Гледате колку се мокни вестите. Гледате колку е мокна пропагандната машинерија. Гледате колку е мокно перењето на мозоци. Зашто толку пари се одлеваат на сето тоа? Затоа што е мокно. Зашто човекот е сугестивно суштество. Затоа што човекот е приматал. Затоа што на човекот му се вселува. 10 пати кажана невистина, на крај станува вистина. Тоа го кажал и Аристотел. Затоа човекот мора да биде селективен. Што тоа јас примам од надвор? Човекот мора да биде аналитичен, да преиспита при тоа колку од тоа што се слуша од надвор или што се добива од надвор има реална основа. И трето, да изгради собствен суд, собствен став за нештото околу себе и во себе. Човекот е судија, човекот е мерило на самиот себе си. Човекот е суштество кое што пред се треба да управува со својот живот. Ако ние не управуваме со својот живот, ако ние немаме свеста, ставот и себеспознанието, ние сме орудие во рацете на другите. Тој другиот може било кој да биде. Може да биде пријателот па да те натера на нешто. Може да биде некој си таму што продава дрога. Може да биде некој што става, не знам какви медикаменти таму оние што ги ставаат во пијалоци. Може да биде било кој што ќе те направи зависен. Може да биде партнерот, партнерката па да те натераат во лошо дејствие. Може да биде некој за да го истакне своето его, тебе да те обезвреди, да ти наметнува енергетски вампиризам. Луѓето живеат низ призма на кодот на мокта. Најчесто сакаат да бидат помокни од другите. И наоѓаат методи како другиот да го снижат себе да се подигнат. Тоа го има во семејните односи, тоа го има во партнерските односи. Тенденција на партнерот неретко во некои ситуации да го обезвреди другиот партнер и да му рече: "Дебела си, не си убава, не си доволно паметна, не си успешен, не те бидува, не си тој кој што јас мислам дека треба да бидеш." Зашто тоа се искажува? Низ призма на моќ, низ призма на издигнување на своето его, поставување на ниво дека биди среќен што сум со тебе, види ти каква си и каков си. И ние паѓаме во матрицата и велиме: види, стварно ја не вредам. Стварно јас сум дебел, неубав, недоволно паметен, недоволно успешен, недоволно пробивен, недоволно самостоен. Прифаќаш матрица. Таа матрица која ќе ја уживееш во себе си, ќе ти создаде навика. Навика на подреденост. Навика на воденост. Дали тоа може да биде на обществено ниво? Па може да биде. Дали тоа го правеле всушност врз македонскиот народ? Па го правеле. Значи, најчесто го прават луѓе во кои што немаме срце, или немаме емоција, или немаме чувство за другиот. Туку имаме тенденција за моќ и наметнување врз другиот. И тој размислува ни се разни категории и механизми и наметнува сугестии. Тој таа сугестија што ја наметнува, ти не си должен да му ја прифатиш. Ти треба прво да го исперцепираш, да го диагностицираш. Кој е тој што тоа ти го искажува? Еве, нека вежбаат нашите почитувани гледачи. Имаат луѓе со кои што комуницираат, имаат и на работните места. Нередко се случува тоа на работните места, кај што мобингот е евидентен.
кај што колегата на колегата му се наметнува и сака да го обезвреди. Само нека анализираат. Нека анализираат во партнерски односи во неретки ситуации. Нека анализираат во пријателство, нека анализираат и во односот со најобични луѓе или дури нека анализираат со своите најблиски. Неретко и родителите тоа го прават на своите деца несвесни дека така ги контаминираат. Тоа е нешто што е појако од човекот, потреба за бидеш повисок, појак, помоќен, поспособен од другиот. И затоа во овој случај таа млада личност ги трпи тие омаловажувања што се вели во кругот на семејството, каде што со безвредност се деградира, веројатно тие што таа го прават не сакаат во незе да ја видат посебност. Сакаат да видат обичност, затоа што тие се обични, а обичниот човек е најатакувачки ориентиран кон секој посебен човек. Затоа и во светската историја најголемите гениалци, што се вели уметници, научници, филозофи, креативци биле нападени од обичниот остреден свет. Неукиот свет ги напаѓал посебните луѓе, едуцираните. Еден Спиноза бил екскомунициран. Во еден Амстендар не можел со никого муабе да се напри. Го дистанцирале, го тргнале. Имало една жена Хипатија која што ја каменувале тамо некаде 4-5 век. Затоа што била многу учена, била насочена кон филозофијата, се истакнувала пред сите останатите. И неуката раса не сакала воопшто да ја прифати. Колку тоа се случувало према секој кој што е малку поразличен, попосебен. Затоа што е евреин, или затоа што е македонец, или затоа што е ова, затоа што е она. Иако и евреите па не се свечки за мерисање, што се вели. Значи, сакам да ви асоциирам се тоа како се случува на превлаз на човек кон човекот. Асимилирање, деградирање. Па германците тоа го праве, ариевската раса. Па Демек бил циган, па бил таму словен, па бил евреин. Зашто? Да се подигне себе си. Значи, тоа е категорија на моќ. Потреба за моќ, веројатно заради комплекс на инфериорност и слабост. Моќниот човек тоа не го прави. Затоа што по самото по себе мог да се подразбира низ призма на знањето на духот. Немам ја потреба да ја докажувам. Кому ја да му ја докажам? На неукиот, по тој нема капацитет да свати. Туку кога се пласира заради некој вид на искомплексираност. И во тој случај таа млада личност кој што прима атаци од страна на тие кои што глумат моќ, треба добро да преиспита дали зад позадината на така наречената моќ се крие инфериорност. А инфериорноста знаете ли во што се гледа? Не се гледа секојаш во мисла на материјалното. Тука ги грешат луѓето работите. Бил Гейтс е најбогат, ама и доста умене. Создал софтвери, наметнал информатичка технологија и ред други нешта. Значи, он ги има парите, ама го има и умот. Но колку луѓе се инфериорни на основа на интелектот, на основа на мудроста, на основа на знањето. И тие се фрустрирани токму заради тоа. Тие ги имаат парите, тие имаат мокта, ама го немаат интелектот на тоа ниво. И тоа е еден вид на инфериорност, да знаете. Значи, кај нас погрешно се смета. Инфериорен е тој кој што не е во естаблишмент. Па што ќе ми мене таков естаблишмент? Не ме интересира. Инфериорен е тој кој што нема многу пари или не вози Ферари или не знам какви јахти има. Па зошто да имаме јахти? Па што по секоја цена да возиш Ферари? Па и што мора да возиш нешто? Битно е колкав дух имаш, каков капацитет, колку си себе спознан, колку си ги осазал нештата, колку си дистанциран од злото, колку не дозволуваш негативните вибрации да зафатат. Значи тоа ви се кодексите, тие ви се принципите, тие ви се вредностите кои што треба да се градат, ама се испреврте светов. Тоа иде од тотална крајност. И затоа еден Рокфелер сега што почина, не знам, 101 година дури на истера. 6 се вели трансплантации на срце имал. Тој Девид Рокфелер. Од каде срцињата? Не знаеме. А што ако некаде се земале со цел? Парите се овозможуваат. Ама дали може ли душата да му ја променат? Дали може ли свеста да му ја променат? Срцето ќе му го променат. И што ако живее како така сенилен 101 година, да речеме? Што си остал како дело? Ене, читав по тие интернетите и по порталите, многу се радува, конечно велат, отиде тој. Не велам ја дека е негативец. Не велам ја дека е позитивец. Него сакам да ви дадам пример. Како вредноста се изопачи. Ние премногу фрливме на категоријата тело, премногу на категоријата моќ, премногу на категоријата пари, премалку на категоријата ум и душа, а да не ја асоциирам веќе и на уште повисока вредност, морал и етика. И да не ја асоциирам уште повисока вредност, мудрост. Зашто едно ви е умот и знаењето, друго ви е мудроста. Мудроста се собира околу себе си. Тако стана светот и сега да ви дојдат овде
некои да бираат, тие ќе ги изберат оние по тој символ. Символ на моќ, символ на тело, символ на пари, символ на статус, него ќе го избере. 90 и нешто проценти, може би 97-98% ќе ги избера таквите. А овој други со категорија на вредност, на мудрост, на себеспознание, на придонес за општо добро, на будење на свесност, на давање шанса секому, нема да го изберат. Тоа ви е селекцијата. И кој ќе видите горе-доле, а посебно на Балканот, тоа е нонстоп едно те исто. Значи, Балканот е страшно интересен, баш овие научни аксиолошки елаборации да ги направиме. Значи, многу интересен е како плодно тло. И нели аз ви кажував да направиме една емисија за балканската етичка мудрост. Зашто пишував оваа книга, етичка мудрост. Значи, имав намера за тоа да разговараме, ама вие се одлучивте за љубовта и аз прифатив да направиме тема за љубовта. И моето последно прашање вечерва до вас, Зуки, како да се задржиме по правиот пат, а да не скршнеме и не подлигнеме на секојдневните негативни вибрации? Да. Значи, не е лесно, а е возможно и било возможно. Значи, не е секој скршнува од вистинскиот пат. Во животот една од главните опции е преземање на одговорността, правење на изборот и правење селекција. Тоа е едниот пат. Вториот од другата страна е себеспознанието, работата на себе си, почнувањето од младите носи. Е ова што го зборевме за нашата гледачка. Значи, едукација, читање книги. Еве, овој мој книги се полни со идеи и се практични, асоцирани. И оваа заштита од злото и негативните вибрации, што јас да ви зборам. И сега вие направете селекција. Хамбургер и Кока-кола. Направете селекција, фрлање пари на не знам што. Направете не знам каде да се отиде, не знам што да се направи, не знам што да се вметне, а нема духовно интелектуална вредност. Добро и тоа да се направи. Ама се да се направи, да не се купи книга, да не се чита, да не се едуцира. И после не се знаело. И после се паѓало во бездната. И после ги фаќале фрустрациите. И после не знаеле како да се излечат. Па едуцираш ли нешто? Вложи ли во себе? Свати ли нешто? Почна ли да работиш на себе? Па не. Е па секој си у бунарот, треба некој големо јаже да ти фрламе, да ти извлечеме. И не знаеме кој ќе ти извлечеме. А зашто кога не беше у бунарот, не почна да работиш на себе? Чекаше да паднеш у бунарот. Така вие со здравјето. Така вие во љубовта, кога се потискаат работите, не се гледат. Така вие со времето поминуто на безвезни работи, а годините си одат. Така е со можноста да определиме радоста, виталноста, слободата, личноста, а ние се трошиме за не знам што. И на крај се свестиме. И убаво да се свестиме, а да не се свестиме во гериатрија. Никогаш не се знае. Значи, драга колешке, море работа. Правиот пат е работа на себе. Ние сме оневозможени. Ова е материјално време. Ова е тешко време. Еве, јас ја сакам да почнам со серијална предавања во поглед на многу теми, од кои што ќе има и за овие брачно-љубовни односи. Ќе предавам сега првото, веројатно, диагностика и чистење на кармата. И тоа ќе офати како човекот да види што со судбината, да прифати или да промени нешто што му се преповторува. Како да и чисти нешто во себе си, како овие сметови да ги, што се вели, ослободи од својата подсвест или свес. Значи, тоа ќе бидат предавањата. Ќе држиме едукативни, значи, методолошки пристапи. Со цел да им помогнеме луѓето се себе осознаат. Ама зашто сме оневозможени? Затоа што тоа е тоа. Ниту имаш кој каде да те поддржи, иако еве да го пофалам градоначалникот на Илинден, тој ми се јави и ми рече кога сакам да отидам да одржам едукативни предавања во општина Илинден. Ја му благодарам, му реков пишувам се една нова книга, треба да дозавршам па да направиме некое предавање. Но еве сега јавно му кажувам, нема проблем, кога треба ќе дојдам, ќе испредавам, посебно затоа што нели после ќе им семенуваат мандатите, треба да се чека некој друг, па ако дојде, додека неговиот мандат, дотидам да испредавам, да едуцирам таму луѓе, слушатели кои што сакаат тоа да го слушнат. Како што сум го правил и во други општини. Значи имаме и доблесни луѓе кои што посакуваат да се вметнат некои нови содржини. Виете, може ќе отидам во Илинден, па здравје Боже, може ќе отидам во Ѓорше Петров, па како што сум предавал во Радовиш, во Струмица, во Ново Село, во Брвеница, во Прилеп сум предавал, во Пробиштип, во Виница и ред други градови. Значи имам предавано држано трибини за овие теми многу. Но еве сега лична иницијатива, приватна иницијатива.
едукативни часови, мотивирачки часови во насока на подобрување на личноста или хармонизирање на нашата животна перспектива. Значи, ние не сме хармонизирани. И сега мора да го правиме. Но немаме каде да го правиме или имаме каде да го правиме. Ама не можеме да го направиме до тој степен за да повикаме голем број на луѓе. Те треба да повикаме 15 до 20 луѓе да присуствуваат. И тоа си оневозможен. Да си во Америка, па ти можеш да го прошириш тоа. И таму да те поддржат. Има еден систем кој стои за тебе. Па тоа да биде една национална програма. Па да биде мотивација, едукација на луѓето. Па да биде ширење на виталност, на поттик, на себе мотивирање, на личен развој, па луѓето да се себе осознават, па да се крепат, да се држат како квалитети. Затоа што еве јас и по Facebook, мене постојано ми пишуваат млади личности, желни да слушаат, да гледаат. Не е точно дека сите се од младите кои на што расфрлани. Ги има, ама има млади кои што сакаат да се едуцираат. И тоа треба да им се возможи. Затоа ние правиме оваа емисија Позитивни вибрации, да потикнеме, да асоцираме, да информираме. Тоа ќе го правиме во една таква, би рекол, средина. Дали по општините, дали ќе го правиме вака со тие часови што ја ќе ги држам. И сите што се заинтересирани може да пратат, да напишат на Фейсбукот мој или по мејл, нека напишат ако се заинтересирани да им кажам кој ден тоа ќе биде. Можна е да биде во среда, уште не сум одлучил. Но сето тоа е моја лична иницијатива. А знаете таа лична иницијатива? Таа пак ќе ти одземе време, ќе ти одземе енергија, ќе треба да се насочиш. Ќе треба од нешто друго да се дистанцираш, за да можеш тоа да го дадеш. Но ние што зборевме за љубовта? Љубовта да биде чин на давање. Ние сме со насака да дадеме, ние што ќе земеме? Ниту се плаќаат емисиве, варе мене не ми се плаќаат. Ниту ништо, ниту па се надевам дека сите гледачи ќе ги купат моите книги. Ги купуваат, има добри гледачи, се заинтересирани, се едуцираат. Ама срамота е ти во денешно време да не можеш да одвоиш за купување на книга. Срамота е. Ете, ги има во антикварница број 3 на плоштад каде што се поевтини. Затоа ова што вие ме прашавте. Како да тргнеме кон вистинската патека? Како да не се изгубиме? Првата е да имаме желба да тргнеме. Ние живееме заспани, непробудени. И јас се ова што ви го раскажувам, сум го почнал 20 години малку порано. Кога бев во војска во ЈНА таму бев, во Титова гарда, и таму ние чувавме стража. Јас бев таму Караѓорѓево и на така навака. И јас тоа што дека чував стража, си размислував, си правев концепти, си асоцирав, ќе прочитав нешто. Значи, сум го почнал тоа уште пред 20 години. Со 20 години, нон-стоп едукација, читање, усовршување, следење на некои патеки, разговор со умни луѓе, споделување на некои нешта. Па сум работел во вечер кога беше 100.000 тираж, па сум пишувал текстови, па сум во Македонско радио 20 години на ноктата програма. Па колку емисии имам направено по разни телевизии? Не знам веќе, не знам колку илјади. Се е тоа вложување. Зашто е вложување? Заради желбата да се едуцираш, да еволуираш. Зашто тоа младиот човек да не го направи? Па тргни по патот. Прво, посакај да тргнеш. Второ, почни да се чистиш, да се дистанцираш од секоја сугестија која не ти е добронамерна, не ја прифаќај. Трето, научи да станеш и тогаш кога ќе паднеш. Во животот имаме разочарување. Имаме грешки, затоа реков, преземи одговорноста за грешките, ама гледај понатака да не грешиш. Потоа, детоксицирај се на било која основа. Која основа? Па прочитај во природа, опушти се, земи една книга, седни на клупа, прочитај нешто, пи го сонцето, отиди дома, пушти релакс музика, пушти нешто што ќе те расположи. Потоа, легни си малку таму на фотелјата или на креветот, земи една книга, прочитај колку што ќе можеш да прочиташ. Никој не те тера 2 часа да читаш. 10 минути, 15, 20, прочитај. Нека те опушти. Земи тоа што ќе го прочиташ ако ти се допадне. Обележи го. Запиши го во една тетратка. Утре подсети се. За многу работи кои ти се битни, ако треба, испринтај од компјутер, залепи ги за вратата. Како што поминуваш, ќе ги загледаш и ти се вметнат во умот. Почни барем 17 секунди постојано да зборуваш или да мислиш афирмации. Ќе биде добро, ќе успеам, ќе најдам решение, ќе се снајдам, ќе ми дојде, ќе прогурам. Од кого тоа зависи? Од судбината ли зависи? Од вождовите ли зависи? Од не знам кој таму функционер ли зависи? Од тој соседот што е главен во зградата ли зависи? Зависи од мене. Што правиш ти за да си го подобриш животот? Па ништо, чекам да ми падне од небо. Знаеш која ќе ти падне?
Тогаш кога нештата ќе се подобрат самите по себе. А ниједна нешто не се подобрува самото по себе. За се треба лична иницијатива. Затоа за младите ова посебно го зборувам. Што повеќе работа на себе, што повеќе преземање на судбината во своји раце, што помалку зависност од другите и што помалку разочарување зашто нештата се такви. Може би нештата се такви за да те научат, за да го видиш и црното. Може би некој те омаловажува за да почнеш да работиш на само вредноста, на само довербата. Може би некој не сака да ти ги види вредностите за да ти почнеш самиот кон себе да ги гледаш вредностите. Може би некој не сака да ти ја даде љубовта или крута ти ја даде љубовта за да почнеш да бараш љубовта. Се има заради што? Но првото прашање тргни по патот. Е сега веќе сме на крај и ние ќе тргаме по патот, но сакам да асоцирам позитивни вибрации. И во овој контекст вие стално ме прашувате кои ми се плановите. Значи ете, почнувам со тие едукативни содржини, со тие предавања, трибини, а и лично во приватна варијанта, значи едукации, може би во среда, може би наредниот петок. Мислев сега за сабота, ма го одложувам. Потоа ќе гостувам првиот вторник во април на доктата програма на Македонското радио. Не овој вторник, наредниот би требало да бидам на ТВ24 Вести. Таму ќе правиме емисии интересни и на Телма ќе бидам исто наредната недела. Сите што сакаат, што ги љубат моите настапи, нека гледаат. Знаете зашто, драга колешка? Ево, гледам. Капка по капка, капка по капка и ќе се наполни чашата со вода. Значи, слушни денеска нешто. Една капка. Не ти треба повеќе, никој не ти вика мудроста изворот да протече. Денеска што си слушал емисија, една капка. Утре нешто друго ќе послушаш, втора капка. Некоја лично ти каже нешто трето, уште една капка. Ти самиот нешто си осмислил, пак се полни со капка. Како се полни, како се полни, ти ќе си имаш една чаша полна со мудрости, со знаење и со опции. Тоа тебе на крај ќе те освежи, ќе ти даде една виталност, ќе ти даде една сила. Затоа што на крајот, на вистина, многу проблеми треба да протечат како водата, но многу убавини и многу радости доаѓаат со водата. А водата треба да тргне во нашиот живот. Иако може да тргне од некоја планина, па бавно да пристигне, битно е да тргне. Па кога тоа ќе пристигне во нашиот живот? Ние не треба да иставаме бранови, односно да иставаме брани на водата, доку треба да се ослободиме од сите стеги, да го опуштиме тој проток пред се на позитивната вибрација. Затоа нема разочарување дали да сакаме, сакај, ама не претеруј ако не ти возвраќаат, ниту пак да се ограничуваме и да бидеме слепи кога не сакаат. Прифати го и цени го и респектира го тој и таа што те сакаат. Зоки, благодарам за вечерашното прекрасно излагање и темата која што беше застапена. Почитувани гледачи, и вам ви благодарам за вниманието. Доколку ни не следевте или пак подоцна се вклучивте, репризата од оваа емисија можете да ја проследите утре во 15 часот и 30 минути и сите предходни на социјалната мрежа Facebook и YouTube, се разбира. Ви благодарам, почитувани гледачи, имајте добра ноќ, пријатно и се гледаме за 7 дена.